Министерството за образование и наука е виновно за неуспехот на образовниот процес на државно ниво, при тоа загрозувајќи ја новата учебна година, обвинуваат од опозицијската алијанса за албанците, потенцирајќи дека министерката Мила Царовска го остави образованието без потребната инфраструктура и без план за настава на далечина. Со теми на места ќе шоред ве министриарси ме дешкенцес нукме расња хап на организиме не школа с ангаштаторија на форма на формат сечи њохем на школ ја на масивна дистанц. Ангана тетер нук ме раз ние хап еве пор пермисиме на инфраструктура спор масивна дистанц, дуке лен на неглиженц еве крими на системите пер менаџмент арсимит пор еве крими на инфраструктурас. Албанската опозиција бара учениците од септември да се вратат на училишните клупи, но како што додаваат, со невакцинацијата на наставниците ситуацијата е нејасна. Од Министерството за образование вела дека прават напори да ги имунизираат наставниците, но додаваат дека не зависи од нив. Министерството за образование и наука е во постојана координација со Министерството за здравство и се прават напори за вакцинирање на наставниот кадар. Сите посакуваме учениците да се вратат во училиштата, затоа што знаеме дека наставата со физичко присуство е во најдобар интерес на децата. Но оваа одлука не зависи од Министерството за образование, туку од епидемиолошката состојба и проценките на Комисијата за заразни болести. Друго барање на опозицијската алијанса за албанците е откажување на дигитализацијата на книгите, бидејќи, како што велат, реформите за дигитализација на образованието се забрзани и потребно е вклучување и на експерти. Сепак, од кабинетот на министерката Царовска нагласуваат дека реформата во основното образование е донесена во консултација со сите засегнати страни и според секое откажување на реформата би представувала директна штета на децата.